Почитувани граѓани, ги повикуваме сите пратеници, особено пратениците на ВМРО-ДПМН, да гласаат за одземање на мандатот на бегалецот Никола Груевски. Законот, почитувани граѓани, мора да важи подеднакво за сите, без исклучок. Јавноста, граѓаните, ги следат пратениците на ВМРО-ДПМН, дали ќе ја испочитуваат собствената одлука, донесена вчера на извршниот комитет. Пратениците на ВМРО-ДПМН треба да се ја врамат вчерашната одлука на извршниот комитет, затоа што тоа им е единствена одлука која што е во согласност со Уставот и законите. За жал, мора да констатираме дека Мицковски повторно нема храброст јавно да соопшти одлука и личен став за Никола Груевски, бидејќи токму тој е неговиот ментор. Токму Груевски од Будимпешта го контролира Христијан Мицковски. Истото, почитувани, како што тоа го правеше Никола Груевски, и Мицковски сака и префрла одговорност на пратениците на ВМРО-ДПМН, кога му е тешко тој лично да соопшти негов став. Пратениците на ВМРО-ДПМН треба да знаат дека нема да смеат да се појават пред граѓаните доколку повторно го заштитат нивниот почесен, побегнат председател Никола Груевски. Ви благодарам.